Наш денешен гостин во студиото на Канал Плюс телевизија е раководителот на подружницата на Штип на акционерското друштво за стамбен и деловен простор, господинот Томе Биновски. Добро вечер, господине Биновски, добро дојдовте. Добро вечер, добро нашол. Како што споменавме, стамбеното прашање и понатаму останува најголем проблем во денешницата. Од кога започна со реализација овие проекти и изградбата на социјалните станови во Штип? Па така, точно е дека решавањето на стамбеното прашање е фундаментално прашање на една фамилија, на секој поединец, и затоа државата во своите програми, владата на Република Македонија има зацртано изградба на станови, посебно за категориите, ранливите категории на населението, за да се помогне во решавањето на оние кои не можат и објективни причини да го решат стамбениот проблем. Значи, ова што прашавте сега има една подолга историја, затоа што во Штип на времето, пред плурализмот, постоја си за станување како и секаде во Македонија, и тогаш се граделе станови од средствата кои ги давале одреден процент компаниите, фирмите кои работеле, и врз основа на тоа собранието на СИЗО, односно управниот одбор на СИЗО, распределувал стамбени единици. Значи, последните такви станови се изградени веќе во далечната 89-90 година. Значи, тоа се на Сремски фронт и на Джема Бједич улицата, таму последните згради. Тие со во текот на, да речеме, транзициониот период, тука додека се оформи јавното предпријатие за изградба и стопанисување стамбен деловен простор, се успеале на некој начин да се завршат, да се доделат, и со тоа завршува тој дел од активностите. Веќе со изградбата, со активирањето на јавното предпријатие за изградба на стамбен и деловен простор, отпочнале, вакви активности веќе во 2001 година, 2000 година, и веќе во 2001 година се доделени околу 40 на станови по критериумот за лица со ниски приходи. Значи, тие се тогаш доделени, веќе 2008 година имате исто така такви станови, уште 40 и тие се на улица Джемал Бједич, што е во населбата Сењак, каде се, имаме по тој критериум за лица со ниски приходи 80 станови, 81 станува Штип. Веќе во 2014 година, во февруари месец, се доделија најактуелните што беа досега станови, социјални станови за лица од ранливи категории. Значи, тоа беа за лица социјални случаеви, за инвалидизирани лица, за самохрани родители. Категорија на лица. Така, тие се категории, и од тогаш, уште околу, точно ствари, 91 стан се доделени на овие граѓани. Колкав е капацитетот на социјалните станови? Па толку се, 91 стан се, тие се, во кој смисол капацитетот? Вака изградбата, колку квадрата, колку во квадратура тие се помали станови, да речеме, 36-7 квадрати, и другите се по 45 квадрати. Значи, тоа е навистина на оние кои им треба стан. Значи, тоа не се големи станови, но се убаво направени, средени внатре и така натаму. Се надевам дека и граѓаните кои ги користат, фамилиите кои живеат, семејствата кои живеат таму, дека се задоволни од она што го имат на располагање. Затоа што, да кажем, голема среќа е на оние што ги добијат тие станови, и се надевам дека ќе се грижат како добри домаќини во нивното одржување. Да. Кои се условите овие категории на граѓани да ги добијат? Па видите, имаше еден конкурс, јавен оглас, на кој се јавува по критериуми кои беа од владата дадени. Значи, тоа беа лица кои се со ниски примања во семејството, лица кои се или корисници на социјална помош, лица инвалидизирани лица, самохрани родители, но за сите ни важеше, дека треба да се без собственост на станови до тогашни, да немаат во своја собственост стан, да немаат куќа, мислам тоа исто, да немаат деловен простор или да не користат стан државен во државна собственост друг. Значи, лица на кои навистина им треба. Сега тие категории на лица конкурираа. Имаше комисија која ги разгледуваше тие прашања, тоа беше во Министерството за транспорт и врски, и таа комисија врз основа на критериумите ги донесе тие одлуки. Претходно одеше исто и екипа од Центарот за социјални грижи од Штип на лице место да се видат сите тие кои конкурираа. И врз основа на тоа беше распределени по листа кој беше доставена кај нас во подружницата, и ние лицата ги повикавме и склучевме договори. Од тогаш ще имат работа со нас, значи треба да плаќат редовна закупнина,
треба да се грижат за просторот, за зградата, како добри домаќини и така натаму, така натаму. Имаат ли некоја обврска за плаќање на овие станови? Секако, значи, со случаи на договорот за закуп, значи за сите станови што се во државна собственост, не само за социјалните станови, се подразбира дека треба да се плаќа одредена кирија во зависност од големината на станот, кај социјалните тоа не е комерцијална кирија, значи тоа е бенефицирана кирија ради ситуацијата на тие семејства и се разбира дека тие имаат врска во договорот за закуп, тоа Која е висината на киријата? Па не е тоа некоја голема висина, мислам тоа е 600 до 700 денари месечно. Значи тоа се бенефицирани кирии, значи за социјални категории. Затоа и самиот назив на станот е таков. Значи тие станови ги задржуваат они до моментот додека спаѓа во таа категорија. Ако лицето во меѓувреме, да речеме, купи куќа, стан или нешто така слично, тогаш треба да го ослободи тој стан. Значи да биде доделен, комисијата пак ќе го додели на лица кои се со таа одредена социјална категорија. А еве можат ли да поднесат барање за купување на овие станови? Сега не. Значи тоа се социјални станови, тоа го спомнав, дека тие се за да речеме за лица кои се во овој момент, да речеме, во тие категории спаѓаат и доколку рековме ги надминат тие услови, значи го решат стамбеното прашање на друг начин, тогаш ќе треба да го ослободат тој стан. Значи ќе го добие некој друг. Значи тие не се на продажба станови. Еве најавено е дека ќе се гради и стамбени социјални згради во Пробиштип и во Свети Николе. Докаде е постапката? Точно, значи влезено во програмата на акционерското друштво за изградба и стопанисување на стамбени деловен простор да се изградат социјални згради и во овие два града, затоа што подружницата во Штип е регионална и значи Штип и Пробиштип спаѓаат во оваа подружница. Значи спремно е се. Значи во делот што е за припрема на документација, ова што е планови за изградба, значи све е комплетирано, само се чека од моменталната, да речеме, финансиска состојба на акционерското друштво, кога ќе се активира, за кога ќе биде тоа, значи дефинитивно ние секако ќе ја информираме јавноста. Тогаш ќе може. Да, ќе се знае, значи презисно кога ќе се почне со изградбата во овие два града. Еве најавивте изградба и на комерцијални. Да, во Штип значи имаме локации за комерцијални згради. Идејата е да покрај за државата што работиме со овие станови кои се од социјален аспект, да кажеме, и за комерцијална градба ние имавме до минатата година, значи во Сењекот имавме една убава локација, значи каде што се продадоа сега во ланската година, значи до месец мај заврши продажбата на сите тие станови. Имаме локации во центарот на градот и во некои други локации. Ние бевме во интензивни разговори, да речеме, во централата за изградбата, но се зависи од одлуката на бордот на директори. Значи кога ќе се донесе одлуката во зависност, значи се во зависност од можностите и што е, да речеме, примерно во политиката на градбата на фирмата, затоа што не е само, да речеме, Штип, Пробиштип, Свети Николе, значи тоа се и другите. Целиот исток. Не, во цела Македонија. Така. Кои се условите еве за комерцијалните станови? Комерцијалните станови, значи се на слободна продажба, тие се објавува оглас, тогаш се конкурира, секој оној што е заинтересиран, се уплаќаше одредена сума, да речеме минимална, за сигурност, да кажеме сериозност на понудата, се учествува во наддавање. И кој ќе даде најдобра понуда, тој го добива станот. Значи, тука се условите за плаќање, значи имаше, обично тоа со комерцијална банка се решава, значи вкупната сума на средства се уплаќа во акционерското друштво, а кредитот останува со одредена комерцијална банка со кој клиентот го купува тој стан. Еве, господине Бинов, од неодамна прочитав една ваша интересна колумна за развојните перспективи на Штип. Ако може нешто повеќе за тоа? Да, колумната беше за развојните перспективи на Штип и на регионот во суштина. Меѓу другото и тука спомнав јас за тоа дека ако сакаме да го задржиме, да речеме, потенцијалниот кадар, она што е младиот кадар на кој ќе се базира иднината на развојот, ние треба покрај другите работи да понудиме една добра стамбена перспектива. Значи во Штип добро е што се градат станови и овие стамбени згради и индивидуални помали објекти. И мислам дека Штип со
промените кои настанаа последните 8 години со изградбата на универзитетот, значи станува еден центар во Источна Македонија, значи го надмина називот текстилен град, туку се претвори Студентски. универзитетски град би рекол, значи со огромни потенцијали и можности. Значи тука се креира новата работна сила, значи новите менаџери, новата иднина и техничка, и економска, и правна за развој, значи она што ќе биде после, да речеме 20-30 години, значи тука се стварат во Штип. Тоа е огромна предност. И тоа возможува брз линк и на овие капацитети во образованието со овие капацитетите во бизнисот, да кажеме во стопанството, развојната зона во Штип што беше, значи имаме универзитет со кадровски потенцијал кој го ствара, имаме развојна зона и значи сите тие работи на нас ни се дадени како можност кој ќе креира на развојна перспектива. Ова што се случува сега со изградбата на инфраструктурата патна, значи никој пат не се случило во Штип, ние имаме изградба во сите правци излезе од Штип. Значи нови патишта, градење на автопат што е бил сон за штипјани со генерации, значи сега се гради. Тоа значи ќе се подигне вредноста и на Штип со индустријската зона и сите стопански капацитети, како и во целина на целиот регион. Значи имате добри врски, со тоа компаниите странски, да кажеме, сакат да соработуваат со вас, сакат да инвестираат во овој регион. А тука е значи и можноста по одредени факултети кои може да повлечат. Јас би спомнал, дадов една идеја да како МИТ факултетот што е во Калифорнија, Силициумска долина, значи он формира први некои јадра, да речеме, на компании кои потоа се развиваат и во компјутерската технологија, стануваат во светски рамки лидери. Така и тука, да речеме, информатичкиот факултет што го имаме може да направи бум, да кажеме, во тој дел. Меѓутоа, тука треба креативни наставни кадри, треба луѓе кои има сенс за бизнис, да кажеме, а не е потребна некоја огромен капитал за инвестиции, да кажеме. И сега, тука човечкиот потенцијал е најбитен. Тука изградбата сега на клиничката болница во Штип, гасификацијата која ќе се случи во Штип. Штип има изворни перспективи. Секако тука и она што е во општинските рамки, изградба на добра комунална инфраструктура, добри стандарди од градинка до универзитет, да кажеме. Значи, тие кадри да ја видат, младите кадри да ја видат перспективата. Значи, имам убав стандард за живење, имам добра работа, имам перспектива. Значи, а Штип тоа го дава. Јас мислам дека со оваа колумна сакав само да значење дадам на некои правци, инаку не го спомнав, е битно дека со изградбата на ова индустријската зона, не само во Штип, туку и во Македонија што се градат индустријските зони, значи со влезот на автомобилската индустрија се врши една промена на стопанската структура. Значи тоа е мокното нешто што се случува, а секако треба да се поддржат и домашните компании, посебно тука во Штип имаме текстил, во брендирањето, тука државата треба да помогне, и настапи на саеми, можда и во подобри кредити, да кажеме, да се обнови машинскиот парк, за да тие бидат попродуктивни, поконкурентни на странските пазари. Така да во една целина мислам дека перспективите се одлични, а секако и стамбениот дел тука е исклучително битен. Ви благодарам на гостувањето, господин Ебинов. И јас ви благодарам што бев гост во вашата емисија.